Долгорочно треба да се размислува црквата да не остане без свештеници. Во изминативе години мал е интересот на деветоодделенците за запишување во Богословско средно училиште. Со цел црквата во иднина да не се соочи со недостиг од свештеници, владиката Иларион вели дека на време треба да се размислува на оваа тема и затоа непосредно пред уписите во средно упатува повик до сите заинтересирани деветоодделенци да се запишат во Средното богословско училиште со цел да се подготват за идни свештеници. Ние како црква повикуваме и даваме благослов на сите оние кои што се заинтересирани да се запишат во Средното богословско училиште, кое што трае 5 години, каде што ќе ги изучат богословските теолошки науки и ќе се спремат за идни свештеници, пастири на Црквата Христова. Сите заинтересирани кои ќе бидат за да се запишат во Средното богословско училиште, можат да се обратат и да се јават во митрополијата, за да се договориме како понатаму. Владиката додава дека сите заинтересирани идни средношколци, ако имаат дополнителни прашања или нејаснотии и ако им треба помош околу запишувањето, да се јават кај свештениците или во епархијата.